Вештачка интелигенција, мозокот зад паметната технологија. Сигурно сте слушнале како возрасните многу често зборуваат за вештачката интелигенција. Ајде да разбереме повеќе за тоа денес. Што е вештачка интелигенција? Вештачката интелигенција е посебен вид на компјутерска технологија. Тоа им овозможува на машините да прават работи на кои обично им е потребен човечки мозок. Тоа им помага на компјутерите да разберат и да учат од информациите. Дури ги решава проблемите и донесува одлуки исто како и човекот. Нешто слично како што нашиот мозок ни помага да размислуваме и да учиме, вештачката интелигенција им дава можност на машините да размислуваат и да учат. Но дали знаете како работи вештачката интелигенција? Вештачката интелигенција користи многу техники за обработка на информациите. Една важна техника е машинското учење. Тоа е како да тренирате компјутерски мозок да гледа шеми и да прави предвидувања врз основа на податоци. Машините учат од примери и искуства како и ние. Можеби нема да бидете изненадени кога ќе сватите дека вештачката интелигенција е веќе дел од нашиот секојдневен живот. Сири и Алекса се напојуваат со вештачка интелигенција. Овие паметни асистенти можат да одговараат на прашања, да пуштаат музика и да кажуваат шеги. Вештачката интелигенција помага и во работи како технологија за препознавање на лице. Да, некои паметни телефони може да ги отклучите само ако погледнете во телефонот и го препознае вашето лице. ВИ или вештачката интелигенција се проби и во светот на игрите и забавата. Дали некогаш сте играле видео игра со ликови кои се чини дека имаат и сопствен ум? Тоа е вештачката интелигенција на работа. Различни друштвени игри, како шах, дама и покер, имаат верзии на вештачка интелигенција што може да ги играте. ВИ има влијание и на полето на медицината. Лекарите и истражувачите користат вештачка интелигенција за проучување на големи количини на медицински податоци. Ова истражување им помага на лекарите да најдат модели кои можат да помогнат подобро да се дијагностицираат болестите. Роботите со вештачка интелигенција можат дури да им помагаат на хирурзите за време на сложени операции. ВИ или вештачката интелигенција е како да имаш супер паметен пријател. Пријател кој може да прави неверојатни работи со компјутерот. Како, на пример, да ви помогне за наоѓање одговори на вашите прашања, па се до создавање на видео игри да бидат позабавни, вештачката интелигенција го менува светот во кој живееме. Тоа дури им помага на лекарите во медицината. Но како што вештачката интелигенција станува попаметна, треба да размислиме за да ја користиме на правилен начин и да бидеме сигурни дека нема да предизвикува никаква штета.